Православните христијани денес ја празнуваат Тодорица, а воедно и првата постна недела, затоа што голем дел од луѓето се причествуваат и понатаму продолжуваат со постот за Велигден. Денес на терен во храмот во Свети Николе се одржи литургија на која учествуваа граѓаните со молитва за добро здравје, мир и спокој. Светиниколчани велат дека Тодорица е прекрасен празник кој се празнува во добро расположение. Да, прва постна недела е денеска, исто така голем дел од луѓето се причествуваат од тие прва постна недела. И понатака продолжуваме со пост за велигденските пости. Тодорица е еден убав христијански празник кој треба сите, нели, да го почитуваме и да го цениме. Ние сме дојдени од Скопје, организирано, баш во Свети Николе, баш ми е мило тука што се наоѓам на овој убав ден и да, нели, да му даеме, да го одбележиме празникот како што треба христијански. Тодорица е православен ден, после Прочка. Постите можат денеска, да речеме, да земат, да се пречистат кој постел и за Велигден. Е, па нека ни е за многу години празников на сите, и од градот, и од нашиот град, од Велес. Се најубаво, честит празник. Да сте живи и здрави за многу години. Не сум доаѓала две години. Пред короната доаѓав секоја година до корона. Лежав од короната, так не сум доаѓала. Па оваа година ми се нажали, викам, да идам да посетам храм. Граѓаните на Свети Николе велат дека на овој ден утрото одат на црква, а потоа одат да ја проследат манифестацијата организирана во пресрет на денот. Граѓаните велат дека празникот се прославува како и секоја година во добро расположение, со гости и проследување на програмата приредена од општината. Но во минатото имало повеќе луѓе, повеќе дружба, играње, забава и песни. Денеска е многу весело тука и секоја година на овој ден доаѓаат многу народ, игорни групи, фестивал, натпревари, кој прв, кој втор, кој десети. И така, и ние се чувствуваме повесели, подомаќини. Е, така, кој дојде, секој денеска го буваме, пречекаме га, како што треба, а друг ден ако нема, ама денеска мора да има. Еве ги овие девојчиња, гледај колку се убави. Има ли поубаво од тоа нешто? Секоја година си го славиме, тоа од веков. Многу убаво, порано сме имале и од Пробишти продај имам и од Скопје. Па ние од Скопје дојдовме за одбележување на денот Тодорица во Свети Николе, како гости овака, да прошетаме и да видиме како е и да учествуваме во нивната прослава. Така да до сега е се убаво. Посебно не радуваат групиве што се со дечиња, што учествуваат на ова, на бинава тука што е позади нас. Посебно, мислам, стварно е убав. Амбиентот е многу убав. Многу, многу е, преубаво. Одбележуваме ги, традиција од стари што останале тоа време и продолжуваме ние. Па еве вака весело да погледаме, да се прошетаме, да се подружиме. Овој празник нема постојан датум, туку што се празнува во првата сабота од велигденските пости, односно првата сабота по Прочка.